Разговараме, точно е тоа, со повеќе политички партии кои што деновиве пројавија интерес да се вклучат во оваа нова политичка групација, во овој трет политички блок. Тука се и ВМРО Народна партија, разговарано е на некој начин со Обединети за Македонија, со Достоинство. Имаме бројни контакти, разговори со ДОМ, но и други политички партии кои што сметат дека треба да се формира нов политички блок, трета сила. Отворени сме, како што нагласив, за соработка, за заедничко дејствување и, што е најбитно, овој блок се формира како одговор на граѓанскиот предизвик. 60%, над 60% од граѓаните не сакат да гласат за коалицијата што ја предводи ВМРО-ДПМНЕ или пак другата коалиција што ја предводи СДСМ. Така да, тоа е гласачкото тело, тоа се граѓаните кои што сакат да видат промена. Ќе им понудиме и добра програма, и тим кој што ќе ја презентира програмата, кој што ќе бара поддршка од граѓаните и се надеваме дека ќе имаме поддршка. Поединечниот настап е катастрофален за секоја партија која што ново формирана и така натаму, или помали партии кои што немаат инфраструктура. Тоа би било, мислам дека, да влезат во една самоубиствена операција која што на крај ќе резултира без резултат, без поддршка од граѓаните.